се живее во овој чуден свет е привилегија, но за да се ужива во него е потребно да се патува. Можеби за некого патувањето е само талкање без никаков занес кон доживувањата, но сепак патувањето е причина за среќа во вистинската смисла на зборот. Значи пред да одите на непозната локација да се чувствувате возбудено, да ве лазат морници или пак да ви се чини 2 недели долг денот пред да тргнете. По тој повод, тимот Интерактив викендов патуваше до едно волшебно и необично место. Место кое не остави со подотворени устни и отворени очи, од кое се вративме со полни батерии на среќа и исполнетост. Така да во дел од музејските поставки ќе можете да видите и српски униформи и дел од српските монаси кои што живееле на овие простори овде. И секако имате и музејска поставка за иконите кои што се пронајдени во самите пукнатини или во самите пештери, за сите оние длабоки резби на крстови и на целиот завет, односно на стариот и новиот завет кој што е представен во резбаните крстови направени од ореово дрво, кои што се изложени во самите музејски поставки. Почитувани гледачи, добар ден. Добар дојдовте во уште една епизода на емисијата Интерактив. Овој пат ве водиме во соседна Грција, на местото наречено Метеори, каде што има чудотворна моќ и исцелителна помош. Останете со нас, за да се запознаете со ова атрактивно и чудотворно место. Открити ни малку за гледачите каде се наоѓаме моментално во Грција. Па во моментот се наоѓаме на едно чудотворно место, наречено осмото чудо во светот, тоа се манастирите или комплексот на манастири Метеора овде во Грција. За какви метеори станува збор? Пред се сакам да кажам дека ова се природни формации, односно карпи, на кои што подоцна во 14-тиот век со доаѓањето на монасите всушност се формирале и правобитните манастири. Во моментот се наоѓаме на големиот метеор, кој што всушност голем метеор, манастирот е посветен на Свето Преображение Христово, основан и започна да се гради од Свети Атанаси, монахот кој што живеел во самата испосница веднаш под денешниот манастир, кој што ние во моментот се наоѓаме на него. 1382 година започнува со изградбата, тоа е некаде 14-тиот век, а пред тој 14-ти век на сите овие простори всушност живеат и испосниците во пукнатините на самите формации, односно на самите карпи кои што се наоѓаат овде. Открити ни малку кои се испосниците за гледачите. Испосници се оние луѓе кои што претежно точно на овие простори живееле некаде од 9 до 14 век, луѓе кои што биле завдадени кон Бога и всушност бегале на еден начин во наводници од цивилизацијата. Секогаш одбирале така некои непристапни места или места кои што се помалку достапни за остатокот населението, така да одбрале едно чудно место овде, манастирите Метеора, денешни манастири Метеора или самите формации, каде што на некој си чуден начин со Божја помош успевале да се искачат на карпи кои што се високи повеќе од 300 метри или вкупно 415 метри колку што е висок големиот метеор, за да стигнат до своите правобитни живеалишта или местото каде што тие живееле. Биле во постојана молитва кон Бога, а нивната храна секогаш во историјата била мофта која што ја има во изобилство во самите пештери или во самите пукнатини каде што тие всушност живееле. Имаме на број овде манастири покрај еве. Од некогашните 24, денес се останати само 6 манастири кои што се дозволени за посета. Останатите се манастири дел во рушевини, дел не постојат, односно постојат само како историски записи, дел од фрагментите кои што се пронајдени, а од овие 6 манастири всушност само еден е женски манастир посветен на Свети Стефан. Ова е големиот метеор каде што ние се наоѓаме, посветен на Свето Преображение Христово. Еве денешните посетители каде се ќе можат да посетат да го посетат ова место? Пред се го посетуваме големиот метеор, манастирот Свето Преображение Христово, кој што е основа на Свети Атанаси.
еден интересен манастир по тоа што во него се забележува на типична византиска архитектура во вториот и третиот период од градењето на византиската архитектура и пред се имаме многу значајни музејски поставки, повеќе музејски поставки или одделенија кои што може да се посетат и нормално самата внатрешност на црквата која што изобилува со еден преубав иконостас, а меѓу другото мораме да напоменеме дека на самиот иконостас се наоѓа и една чудотворна икона која што има само овде на големиот метеор во храмот Преображение Христово. Таа иконата посветена на мајката Богородица, која што е представена секогаш од левата страна на олтарот кога го гледаме, така мајката Богородица е представена заедно со Исус, но Исус овде е представен како дете во целост во исправена положба, односно од глава до пети е наслика на самата икона, каде што во едната рака држи топка која што го представува светот, во другата рака држи цвет кој што се нарекува несвенатиот цвет или цветот кој што никогаш не вене. Ова чудотворна икона, оригиналот се чува овде и постои само на ова место во светот. Еве колку одговорно како туристичка агенција да го движите народот наваму и да го представувате самото место. Па пред се работи за добра, морам да напоменам, туристичка промоција од страна на Република Грција, која што допринесува за активен туризам овде да се случи на овие простори, но и за сето она кое што го нуди религијата, мораме да напоменеме пред се, затоа што овде и до ден денес, како и во минатото, се случуваат чудотворни работи, пред се благодарение на чудотворната икона и на сето она кое што постои од 14 век и за сите молитви и за се она кое што е направено, созидано со текот на историјата и со текот на времето, така да луѓето едноставно го наоѓаат својот мир овде и доаѓаат по неколку пати во текот на годината и навраќајќи се цело време благодарение на чудотворната икона и на сето она кое што ќе произлезе отпосле, односно со Божјата помош, да им се остварат сите оние желби или да се избават од некоја болест или ред други работи. Дури си искачувавме наваму кон тврдината, забележавме случајно како луѓето зимаат каменчиња од самите карпи, па може ли само детално за тоа? Па тоа е на еден начин, така ќе наречам, ново настаната традиција и тоа од верниот народ кој што доаѓа. Во 1923 година е годината кога се градат овие степеници или скалила кои што треба да ги искачиме. Вкупно некаде околу 174 на број се за да дојдеме до манастирот. Претходно се користеле мрежа за да ги земат монасите, да ги пренесат, да пренесат целата опрема во наводници која што биле потребна за изградба на манастирите, а овие каменчиња се всушност некоја нова тенденција, така ќе наречам, каде што луѓето веруваат дека доколку успеат да извадат било какво мало каменче од самата формација или од самата карпа, дека тоа ќе им донесе среќа и ќе се го понесат во својот дом за среќа, иако самите формации, како што и самиот назив говори дека се метеори, имаат еден специфичен состав, така да е навистина многу тешко да се извади дури и најситно каменче. Од каде црпете информации за да ги знаете сите овие работи, настани кои што се доста исклучително важни и карактеристични ние да ги слушнеме? Па пред се работи за долгогодишно искуство во поглед на туризмот и како туристички водич за Македонија и за Европа нормално, и секако најбитните информации секогаш ги добиваме на терен. Значи овде ги добиваме од монасите, од локалното население, од луѓето кои што живеат одовде, значи оние специфични карактеристични информации и нормално во пишаните книги каде што се најверодостојни и најточни информациите за разлика од интернет, а морам да го напоменам дека таму се знае, секој да напише се и се што како му одговара, да. На какви се други манастири одите преку самата агенција? Ба, конкретно овде во северниот дел на Грција имаме доста често посета на повеќе манастири, меѓу кои овде манастирите во Метеора го посетувам и еден манастир посветен на Света Петка кој што се наоѓа во клисурата Темпи. Тоа е недалеку од овде во самото подножје на Олимп планината, највисоката планина во Грција или местото каде што живеат боговите, и тоа исто е еден интересен манастир и секако други интересни манастири кои што се наоѓаат во северниот дел на Грција, црквата Свети Димитри кој што се наоѓа во градот Солун и ред други.
доаѓате еве од самата агенција за да ги донесете самите граѓани на Македонија овде? Па тоа пред се зависи од сезоната во која што се наоѓаме. Во моментот сме во така наречената зимска сезона или моментот кога се случуваат сите оние божикни панагюри, божикни села кои што се формираат, а го посетуваме и градот Трикала, благодарение на сите овие божикни празници, така да овој период од годината е малку поинтензивен. Обично доаѓаме со 4 до 6 автобуси и нормално 20 шофери на автобусите, туристички водич за секој автобус кој што ќе ми ја презентира целата оваа приказна, кој што ќе ги упати луѓето, ќе им раскаже за сите детали и се останатиот период од годината, во зависност повторно од кој период се наоѓаме, дали во летниот период, значи, но секогаш доаѓаме преку текот на целата година. Од овде каде продолжуваме понатаму? Од овде ќе се упатиме до градчето кое што се наоѓа токму под нас, тоа е градчето Каламбака. Во близина на самото градче, на излезот од градот се наоѓа местото каде што е стационирана фабриката за производство на икони и на злато. Тоа е еден интересен објект каде што сите икони и сите оние црквени работи кои што се продаваат во манастирите и во црквите во северниот дел на Грција, всушност се изработуваат таму. Таму ќе имаме една убава презентација каде што ќе ни биде објаснет целиот процес од почетокот до крај на производство на една икона и за сите оние бои како се нанесуваат, за целото злато и за како се добива пред се оној старовремски изглед на иконата и нормално секако таму се наоѓаат малку поевтини цени за разлика од манастирите и црквите кои што се продаваат истите работи кои што овде ги произведуваат во Каламбака, па од таму ќе продолжиме во градот Трикала, односно местото каде што се случува онаа божикна магија и новогодишна магија веќе десетина години поред, или паркот наречен Милош кој што го посетуваат речиси сите македонци. Она што посебно овде беше интересно е тоа што многобројните скали се искачуваа без никаков замор. Па дека овде има некое чудо, Интерактив го потврди на лице место. Дури се искачувате до самата тврдина, овде свештениците велат дека зимањето каменчни од самите карпи донесуваат благодат и мир во домот. Па посетителите со голи раце се обидуваат да откинат барем трошка од истите и да однесат топлина и во нивниот дом. Пред нашите камери дел рекоа дека успеале, но друг дел велеа дека не успеале, бидејќи како што додаваат, можеби така требало да биде. Дали си извадите од каменчињата за среќа? Не успеа. Тешко се вади? Да, многу тешко се вади. Ви успеавте? Да, јас успеа. И како е? Дали е тешко да се извади? Тешко беше, да. Успеа. Успеа. Има среќа. Господи, дали успеавте да си земете од каменчињата Не. за среќа? Не, тешко се вадат. Ништо успеавме. Како ви се допаѓа местото? Многу убаво. Има ли чудотворно чувство? Па веќе 3-4 пат доаѓам тука. Како се чувствувате? Многу убаво. Божикното село Трикала е бајката на оваа држава. Овде е малку да се каже дека местото е само магично. Овде може да се каже дека Бог го дал волшебството во кое и Дедо Мраз можеше да биде магионичар. Накитини елки, подароци си јалечки, дрвени кукички, рингишпил, вкусни крофни, од чии мирис секој останува неодолив. Распеан новогодишен хор, звонци од Дедо Мраз и секако уште многу работи кои само останува да ги доживеете. Добро вечер. Во моментот се наоѓаме во магичниот свет на Трикала и паркот Милош, кој што е посветен токму на божикните и новогодишните празници. Еве, Штипјани, што може да видат тука?
Овде ги очекува навистина еден голем број изненадување, пред се старата мелница која што е претворена за овие божикни празници, која што функционира на еден одреден начин. И меѓу другото имаат многу изненадувања, меѓу кои приказната поврзана со Петар Пан, а воедно и со мачките од оваа година. Едно нешто најкарактеристично што може да се забележи оваа година е секако елката која што се наоѓа веднаш позади нас, а представува највисоката и најголемата елка и во Грција и на Балканот со височина од 35 метри поставена токму оваа година. Имат ли можност, посетителите да се сликаат со Дедо Мраз? Видов дека има многу интересни куќички овде. Да, секако Дедо Мраз е присутен овде, џуџињата се присутни, сите помошници на Дедо Мраз, така да задоволството е обострано, може да уживаат и помладите и повозрастните, да се фотографираат со Дедо Мраз, да ги посетат сите куќички кои што се на располагање овде и да уживаат едноставно оваа магија. По кој пат вашата агенција доаѓа токму на ово место? Па ние го работиме ова веќе 10 година од кога постои практично самиот паркот кога е отворен, но последните неколку години се интензира и всушност има голем број на посети од целата наша држава. Меѓу другото говори податокот дека постојано патуваме со поголем број на автобуси кои што доаѓаме овде во посета на паркот. Уште колку пати имате годинава да дојдете овде со агенцијата? Оваа година 22 декември е последното патување, тогаш веќе започнуваат и нивните празници, грчките празници, нели божикни, така да тие се малку порано од нашите и завршуваат пред нова година. Кои би се следните планови за следната година за празниците, каде се може да патуваат граѓаните на Македонија? За следната година имаме доста големи планови, така да повторно ќе го имаме како алтернативна опција овој еднодневен излет до Трикала и секако европските дестинации кои што се неизбежни, едни од најубавите тоа се Будимпешта, Прага, Виена, Загреб и Лјубљана, секако и ред други градови кои што следуваат. По колку дневни се за информација? Обично ги правиме најчесто да се поклопат со или некој празник или евентуално да биде викенд патување, и тоа се случува најмногу со 2 до 3 ноќевања. Дали предвремено ги известувате на онлайн страницата па да се информираат самите заинтересирани? Да, секако понудите се објавени онлайн, на веб страната, на Инстаграм профилите, на Фејсбук профилите, така да неколку месеци пред одржување на самата програма или на самиот аранжман, сето тоа може да се направи, да се уплати на рати и така. Покрај од Штипот, каде од околните градови имате заинтересирани кои што сакаат да патуваат со вашата агенција? Бидејќи сме штипска агенција, секако најголем проценти се од истокот на државата, но овде е и западот на Македонија, така да имаме буквално патници од секаде. Овде си Скопјани, овде си Охриѓани и Битолчани, апсолутно сите. Преку целодневната екскурзија, Интерактив се врати со онаа енергија што ви ја напоменавме и на самиот почеток. И дури се подготвуваше целиот материјал, за да го доловиме барем малку ова волшебно место, кое е само едно од многобројните во светот. Ни се навратија големте број сеќавања, кои остануваат длабоко во нашите души.